Рацете се, гледат ли убаво? Црни се, чофта. Мајстор, ако не му се црни раците, тоа не е мајстор. Ваа го снима? Чекај, не. Како бе не го снима, бе, леле, бе? Здраво, живо, наши тиквешани, ова е нашиот нов тиквешки муабет и денеска ќе се дружиме, ќе биде многу јако забавно, имаме многу јак гостин. Пред да го најавам гостинот, пред секоја емисија нормално мора да кажам, да не поддржите сите и да стисните лајк, сабскрајб, тука доле има таму на YouTube, ќе стисните сабскрајб, ќе се претплатите на нашиот канал. Вас ништо не ве кошта, а нас многу ни значи. Исто сакам да не поддржите и на социјалните мрежи, од кои Facebook, Instagram, TikTok, ве молам, дајте ни поддршка, ништо не ве кошта. И официјално да го поздравам нашиот прв спонзор, тоа се Аптеките Алпидо. Голем поздрав до него, тоа е првиот наш спонзор и ни значи, фала многу. Се надевам дека ќе имаме уште спонзори, али да го поздравиме сепак нашиот главен и прв спонзор. Таму има се, може да си купите апчиња, може да си купите се, може да си купите влажни, може да си, значи, се има. Голем поздрав до вас. И да преминиме на нашиот гостин денеска. Имаме многу јака интересна тема, што сите ги засега, нема човек што не е засегнат од таа тема. Денеска имаме прав мајстор, мајстор. И тоа е мајсторот Иле од Автосервис Шошев. Здраво, живо, брате, и фала ти. Здраво, живо, брате. Фала ти што прифати да дојдеш вака на отворен муабет. А што да правам, знаеш како е? Од твојата страна, од наши сме, бе. Од мајсторската да ја кажеш кај што треба. Ами да се потрудиме. Да. И да почнеме вака лабаво, полекичка. Како почна твојата приказна со мајсторлыкот? Како знаеше дека ти ќе бидеш мајстор или немаш претстава? А како знаење? Нема знаење тука. Не знаеш од кај да знам дека сум бил мајстор. Така. Како мал, како мал меракот. Спонтано, мерак за коли, мерак за Стриктно за коли, коли, да ги чепкаш или да ги возиш? И да ги возиш и да ги чепкаш, и да, значи, ти да чачкаш по нив, да. Тоа ми беше питањето, дали каа мал, ја, на пример, така сум правел, ча земам, ча скршам, да видам што има унатре. Дали беше од тие? Мора. Мора. Прво нешто се прави, значи прво се растура. Да. И после сакаш фана умо да собереш. А дали ја склопуваше? Да. Е, па, да. Е, па тоа се мајсторите. Они ча склопат и после е мајстор. Јас сум од тие што ги кршев. Нема назад. Абе, добро, сега има и вакви и така. Така, така. Значи, си почнал од мал да имаш љубов спрема автомобилите, кај поишто, нели, сите сакаме коли. Да. И кажи ми, како ти почна цела прича со да почнеш да имаш овластен сервис, кај што ќе работиш со коли, кај што ќе оде работи и колку време го имаш сервисот, на пример? Абе, вак, сега овластен сервис не може да би има уште. Не, општо, на пример, како сервис, како сервис, да, како сервис постоиме, еве, четврта година, самостојно. Претходно работеше у друг еден исто приватен сервис. Така. До Ваташката пошта, кај Мито, мајсторот. Ете, да го поздравиме, да го поздравиме мајстор Мито. Кај него работеше така добри 7 години. Значи, занаетот таму е испечен? Да, може да се каже. Таму е испечен занаетот, 7 години таму добри ги помина со нив. Не беше лошо. Искуство големо. Така. И после тоа сам. Мајсторот отиде у пензија, па продолжи сам. Да. Да. На пример, ти текнува ли кога прв пат отиди, као јас сега дојдов тука, еве ќе работам од сега, од денеска? Вака, која година беше, кое оделение, оти знам дека ако имаш веќе, ако си влезен у таа тематика, почињаш да работиш отприлика негде крај на основно, почеток средно. Меракот таму испаѓа на виделина. Не, не е ни крај на основно, ни почеток на средно, не, Или а как? Појма немам кога беше точно, не знам, да не те излажам. Ама Сигурно имаш така некој, а дали се сечаваш на првиот муштерија, еј, одиш таму и сега ти ча работиш ваа кола. Ти текнува ли на тие настан? И тоа не го. Прва кола што ја зема јас да ја работам таму во сервисот. Да, официјално, еве ти ча работиш. Не бев уште вработен, него одеше, помагаше едно, друго, трето. Да. Крайслер на гранична полиција. Шо збориш? Да. Тие ни беа фантазија коли, ја до ден денеска ми се симпатични, тука нема муабет. Крайслер на гранична полиција и тоа, шо правиме нешто, мењач вадеме нешто. Ти директно оџинот. Автоматски мењач. Тоа беше табу тема у тоа време, автоматик. Прво по мушко. Значи, така се успева у животот. Прво треба у оџинот да рипнеш и веќе таму кога ќе си извадиш од тоа, Ама не знаеме, не, не, чекај, не знаеме дали ти извадиме. А, деге, па, ај, кажи, кажи. Прво е, ама не, бидно. Бидна колата, не е проблем. Имаше делови, имаше се, се направи колата, превози. Колата бидна и ти бидна мајстор. Да. Така иде. Може да се каже, да, да. Значи, тоа е првата пречка што си ја поминал и од тогаш си викаш: „Е, више воа е тоа.“ Да. И после тоа, наредни коли. Како ти идеа после тоа? Како иде, така си работиш, више станува Уш полесно. Навика. Да, бе, да, полесно. Не, гледај се. Ако малку ти работи кликерот, нема тука нешто да не може да се направи или не знам што. Тоа е направено за да може да се прави. Од некој е направено, не е нешто кој знае што специфично, па да. Тоа сакав да те прашам, дали го завари ти тоа школо, кај што мајсторите у тоа време поправа. Ја не сакам сега да кажам дека ви денеска не поправате. Ви, пример, сега денеска менувате дел, така? Ти ја носе колата и ти му мењаш воа, му мењаш тоа, му мењаш тоа. Дали така го дојде времето, порано може немало толку делови, се поправале колите. Се правеле ремонти, повише едно, друго, трето, се отварале мењачи, се правеле, сега што ќе правиш, сега оди таму, купи си мењач, 200 евра, смени го и готово, завршена е приказката. Тоа ми беше Што сега ќе правиме? Ни деловите може коштат повеќе отколку половен мењач да купиш. Или мотор ќе правиме ремонт, зашто да правам мотор ремонт, кога цел мотор е 400 евра. Е, па, да речеме. И денешните коли, мислам дека се многу покомплицирани у смисол електроника и такви работи, за разлика од порано. Има, повеќе има, повеќе има електроники, пренатрупани со опрема, проблеми, не. Па и затоа сите сакаме да ги имаме, да има повеќе опрема, воа имало, оноа имало, а уствари тоа е поголем проблем. Абе, добро сега. За мајсторите не е проблем, за нив е тоа убаво. Мора, нели треба и ви од нешто да живеете, па Да, бе, да. Па така. Не, што, ајде умриме. Така. Не бива, не бива, мора од нешто да живее, брат. Јас морам да се надоврзам на темата. Памтам, на пример, порано, нели, сите имаме стари коли, 101-ки, фичиња, такви работи. И ние имаме 101 и тато, памтам, у гепикот имаше торба една пъна со резервни делови, у случај ако нешто се десе на пат так тргни. Значи се отвара тука капачки, карбуратори, ме разбира, свечици, Ама што има у 101, у 101 нормално си земиш една платинка, обавезно да имаш со тебе, палец, капачка и тоа е, и четири свечи и Немаш гајле, не. Застануваш на патот, мењаш и возиш, немаш проблем од таа страна. А сега, ало, шлеп служба, дојдете да ја крените, оти гумата не знам да си ја сменам, разбираш. Мораш да викнеш, 1000 сензори има на неа. Ај, води, кој е? Не можеш да ја кинисаш. Да, да тргни. Ни па може некој да те завлече. Тешко. Може и да може, ама ќе Ама тоа е или, или. Малце ќе има казна, ако те фанат Малце повише, сигурно малце повише. Кажи ми сега ти, пошто веќе имаш долгогодишно искуство и веќе работиш со таа работа, има ли модели денеска што ти се крева коста вака, не сакам да ги работам, вие ми е преку глава? Како нема да? Што е тоа? Ајде кажи, ајде да не ги навредиме сега и да не ги изрекламираме, ама мора да кажеш. Што, нема што е, едина кола што е на црна листа ставена, што не може да ја гледам, значи. Алфа ли? Не. Добро е, не е Алфа. Не Алфа. Ауди 2.5 TDI. Кај Ауди? Ја возам Ауди, 99-та, 2000-та година. Ле, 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 ле. Промашај. Промашај, него промашај од кола, тотал. Што рече, 2.5? 2.5 TDI, V6 мотор, на ребрасти, ама катастрофа, катастрофа. За мене, некои многу си и сакат. Нема тука муабет, што. Ја имав пример со таква кола, мој пријател имаше и за многу кратко време ја продаде. На јастуци беше нешто, јастуци ти беа проблем. Ама што е тоа? 2.5 мотор имаше, Ауди А4, мислам, така нешто. Сакам да кажам стриктно, моторот 2.5 дека е не. Мене не ме интересира и ме нервира да го работам, ич не го сакам. Не дека е нешто кој знае што комплицирано, ама не го сакам кај мотор. Им, значи, проблематично. Значи, не може да се разбереш со муштерии, не може да му кажеш сега ти, он вози 99-та, 2000-та година, кажеш колку пари се делови, ти му се еже коста. Как ќе го работиш, а как ќе наплатиш? Така е. Денеска муштериите поначитани ли се, дали поразбират механика од пред тоа? Охо, сите се начитани. Сите се знаат. Сите YouTube. Чекај да го прашам ChatGPT, што ќе ми каже, ми дише од ауспухот вака. YouTube ќе седнеме, ќе гледаме, сам дома ќе отвара, ќе прави. Ќе те донесе. Да, абе, ова не е многу комплицирано, ја гледаш на YouTube как се мења. Де бе, шо е тоа, го вадиш, го одма. Ева ти за листа, бе, ева ти за листа, чичо на тие, лајте те смени си, што нема проблем, не, нема. Тоа ти е истиот ба, истиот ба. А што треба му, а? Дај го микрофонот, вика, ја дома имам караоке, и ја пеам, вика, да го истерам. Еве ти. Си пе, да, да. Така е, си пеем. Ти е истиот муабет, сегден го. Исто е. Има ли? Само малце различно. А, нека. Не, да. Абе, и сигурно има ситуации, секојдневни случки. Има ли? Ајде, денеска имаше ли некоја кажија да, или, а? Не, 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 таа направиме муабет, нешто друго ќе правиме. Де некоја случка, кај што си се згазил од смеа, да те пукнат нака од смеа, да ти е смешно, да ти каже нешто, цинцилатор, фуфна, муфна, такво нешто. Некој да го, а, има ли такво? А, има, како нема. Иде у сервисот, му мењаш. Шо беше, не знам, мењаме нешто, работиме на кола, појма немам. Не ми текнува ни шо возило беше. Добро. Дали манжетна напредна зглоба, мењам, не знам шо. Си ја зима колата и после три дена иде човекот. Мајсторе, кажи. Од кога смениме, вика, манжетната на зглобот, задниот лев лагер почна да ми бучи. Нешто имаш чепнато. А нема логика, нема додирна точка, едно со друго, ме разбираш. И тоа сакам да те прашам. Дали кога правите нешто, од позади ќе му чачнеш па да дојде пак? Не, тамара, што ќе чаткаш, е? Мора си отвараш работа, да, не треба бизнесот напред да оде. Нема ни друга работа, од неговата кола ќе стои цело време. Ти гледаш да го кутарисаш, да си замине од ваму. Не, оди таму што побрзо. Од кога ми смени, вика, манжетната, задниот лагер ми се разбучи. Ете, јаш. Ај, Коста, прашај ти. Колку коли дневно имаш поминато најмногу? Е, колку дневно коли? Ден колку коли вака имаш? Рекордот кој ти е денеска, на пример, можеме да направиме 25 коли. Не сум броел. Е, како не, мора да ги изброи. Нели ги книжиш ти? Не, не сум броел. Не сум броел. Рекордот треба да го. Как да ти кажам колку? Уствари, ама и не ја работиш само ти, сите работат, повеќе душите, така? Или сам? Уште двајца имам у сервисот. Па така, ако не сум сам. Ама не да ги поздравиме и колегите. Колегите, обавезно. Од секој ќе гледат. Мајстор Рацо и Андонче. Ете така. Каква тама работа. Дека без нив. Има ли афтери после работа? Има. Е, тоа ме биндисува. Може не секој ден, ама преку ден има. Ама како? Битно е се поштува, тоа е најбитно. Не бива, не. Мора поштувањето да си оди. Без афтер како пивце, мивце, кикиритка ваму. Така е, така е. Инаку, ако не е така, треба да биде и досадно и ќе те нервира и работа и се. Мора да биде атмосферата лабаво, опуштено. А, нормално, иначе биде тотално. Јаш нас тук со Коста како ни е лабаво. Скроз. Екстра. Екстра. Исто џоа дома. Е, па тоа е фотеља, да се тросе тамбуретка тука сето средено. И ги земал дома на мајка му фотељите и тамбуретката. Ај, ќе правиме студио. Ќе правиме. Вие се скапо платени, ама нема врска. Ама нормално, бе, чичо, парата прави играта. Кажи ми, и мене што стриктно ми интересира, ваа морам да го, ваа е посилно од мене, ја ваа морам да го прашам. Ај. Дали у вашиот сервис има слики од онака убави жени на цидот? Нема. Зошто? Нема. Дали знаеш дека ја кога бев мал, многу ми беше интересно че отидеме со тато и ја да ги гледам така. Многу ми беше убаво. Работа, што да го точиш. Кој не сака? Е, бе, ама не бива, бе, многу модерно време е. Порано имало само мажи возеле, многу ретко жена да видиш да вози. Така. И у сервисот кој ќе, жена ли ќе отиде у сервис? Занимација. Ама добро, еве сега возат жените, па сите мажи му ги носат колите на сервис, разбираш, Не, бе, полесно не е точно. А, така ли? Не е точно, е, види девојчиња идат у сервис и носат Па добро, не е грешка што пат да има на зидот, нека има и маж по некој. Ама па ќе ве направат по од два заедница. Бе, таму, ајде, не заебавај. Одма тука вие ваков е тие, таа обратни вакви накви. Не, не, не. Е, па за да не влафа така, треба цел зид да биде нареден со дами. Добро, ајде да не силиме ептен работа. Помислено ми е, ама Дека тоа беше како заштитен знак, порано одиш у сервис и знаеш тоа го. У сервис ако отидеш и ако нема такви слики, што се? Тоа не е сервис. Да не си влегол у сервис, тоа као у кафене да влезеш, тоа не е сервис. Бива ли тоа? Исто е. Има ли нешто што, на пример, што е најчест дефект, што најчесто го работите на колите? Што е тоа што на секојдневна основа? Пример, зборувам спони, предница, медница, такви работи. Ламела поцна за мајот и вадење ДПФ. Бонсикот тука, да, вадење ДПФ, ламела поцна за мајот и ЕГР обавезно да се затворе и тоа е тоа. Тоа е ефтино, а убаво, слушнате? Е, тоа е тоа. Ама не, нема друго чаре. Еве го, Коста се смеа, му се плаче оти он изгледа треба да мења. Ама го извадиме неговиот. Има ли крвави денови? Кај што ти е смачено да речеш, ту кај се нафана ваа да работам или ваа работа ми е преку глава. Ти иде ли така? Има. Има како не, па и вечер така ти, од вечер така ти е прекиснато нешто, знаеш, Ако си за афтерот, така. Аха, ако си имал бурна ноќ и утре сабајле одиш на сервис, Се ти е крваво, не е некоја работа крваво, се ти е крваво. Не можеш да ги гледаш едноставно, кој флеваш сервис, си викаш, ле, пали ми и денеска. Тоа е. Морам да прашам сега, може не е културно. Се прекрстиш и ти почнеш. И тоа е. Еми сега си снафанал. Да. Ќе го играеш орот. Има ли досадни муштерии накаде да ти... Има. А? Има. Да ги поздравиме и нив. Нема проблем. Ќе гледат. Поздрав до сите, да. Муштерии има досадни, како нема муштерии досадни? И јас сам да прашам нешто. Да. Е, ти, ама тие ги има сегде. Шалтерот ги има наму и, абе, они сендвичи преку ред зимат, што ти е. Абе, јас сам да прашам нешто, исто како у болница кога ќе отидеш, шо? Е, па тоа де, тоа, таква ни е држава. Јас сам да прашам нешто. И замина еден сат. Толку е. Тие се најопасни. Денеска пет души, ако ти дојдат, јас сам да прашам нешто, затвори и ој си. Има, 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 сегде, но секоја вакво. Може ли преку ред, може ли. И у нашата работа што сум работел пред тоа, истиот муабет. Може ли мене пред, како бе, море, чекај бе, има ред бе тука. Ама секаде е исто. Нема нешто. Додека не се научиме да, вакво не бива ништо од нас. Нашиот менталитет е тоа и тоа многу тешко се искорени, ја мислам, од нашата држава. После нашата генерација никој ќе би има у пензија, може некој, ама ќе видиме. Да сме живи и здрави, да живи и здрави, не знам како ќе биде, ама воа со години траело и мислам дека уште трае. Така. А човеците, муштериите, одговорни се или идат кај нож до коска работа? Дали идат редовно? Пример, редовно треба да се сменат дискови плочки, редовно. А они идат ептен виче кога треба да се распадне работа. Има секакви муштерии. Ама кој преовладуваат повише? Дали се повија попримерните или? Слушај, реално, новите шофери, помладите шоферчиња, гледат да му е исправна колата, не знам дали имаат страј или така ги учат, не знам што работат. Не, изгледа девојките му се од страна и мора да е спремна колата цело. Можно е, можно е, не викам не, ама претежно помладите така си пазат ептен. Дали, па, понови коли возат, вајда да не од едно на друго, да не настане друг дефект, да, едно друго. Да. Си ги пратат колите и си ги одржаваат. Па нели србите викат болje спречити него лечити. Да, бе, да. Поарно направи го додека е по, оти да, после се расклима, воа. Уште има. Де бе, ќе изоде, а? Ќе изоде малце. А, уш малце. А има ли накаде да дое и да ти рече, едниот диск смени го, другиот не го мењај, пример? А? Не. Нема така. Или ти не снафаќаш да работиш? Не, има, ти го носи и дисковите половни ќе ти донесе. Не, тоа што? Де да го смениме? Што да сменам? Половен диск, как да ги сменам? Што ќе ставиме? За половни имаш на колата, што ќе мењам? И да вариме, да. Ама што, ама не бива. Как ќе мењам половни? Значи, секој Едниот си изедел, а едниот ќе го смениме. Или плочките само од една страна да ги смениме. Како? Не може тоа. Значи, кај вас идат и интелектуалци, и паметни човеци, ама идат и опинци, сигурно, онакви што се ептен, да не ги навредим. Брато, дом за вешање, што да ти кажам? И со кој поише има муабет, со кој можеш да се разбереш поише? Со покултурните или со поне? Абе, со сите се разбирам. Добро, да, на крајот. Само треба. Так. Не. Со мечот, чак. Ама не, не, со сите се разбереш. Ама треба да знаеш со кој како. Е, тоа е. Па искуството го прави тоа, нели? Тоа е, не може да ти, ако се нервираме, со вие вака да се разберам, со ние онака, или не може да се разберам, па, ами, што треба? Треба да пиеме уште апчиња за смирување, нешто глупости таму. Не. Да, да. Ја не, по афтер, по едно пиво, отколку. Апче до сега не сум се напил за смирување, па ќе пием за што? За од муштериите да се нервирам. Не. Се навикнеш со вие вака, со тие така, си научиш муштериите, кој каков е, што е, и така си тераш. Ти си има ли десено онака лесен дефект да го отклониш, а лесни парички на брзински? Зборувам, никакво уложување, а да ја поправиш колата и да му наплатиш после. Да. Браво. Тоа ме бенесува и искрене и за вас секоја чест ве молам и да го поддржите и дојдете у неговиот сервис. Ама има како нема, он вртел, кружел, кружел, не го виделе, дошол кај тебе, сега може и на погодешка да. Само да го, а? Може и на погодешка. Па добро, па пазарот па ти е тебе, па може ти го Да, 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 така ти се погодило. И на секој еден може да му се погоди, тоа не е само мене. Ама А има ли негден да закакаш здраво? Да се нафаниш и да го јадеш? Да се закакаш и тоа Да си рече, Знаеш, кад се замрсиш сет, бумеранг и после тоа не можеш да се размрзнеш, се сплетиш. Па нели има, но, Џо пајажина. Не, ти, после тоа денови ти треба да се расплетиш. Нели има туку не играам јас. Не, не, до крај машки. До крај машки. Так треба. Месец, месец, месец и пол, два, колку треба, толку, ама колата мора да испадне направена. Да. Не испаднало до сега кола не направена кај нас. Може сум и не сум добил ништо со тоа. Лафа му за пари. Так. Може и сум бил узиен со таа кола, што ја работела, до крај, така? До крај, машки. Ако се нафаниш на орташ, го изиграеш до крај. Значи, има секакви случаи. Не може тоа баба давала грош да се фане, после 100 за да се пушти. Тоа де, не ти викаш после, леле, шо се деси, оти, си правиш и вака, на пример, еј, ваму, ваму, шо наплатив волку многу пари и сега ми се враќа воа тука, така, а? Не си викаш. Ама добро, па тоа е, па кармата е уствари тоа, така врт, врт. Мора негде да избие, да. Не може се да биде подмачкано, не било. Да, да. Има и на горнини, има и на долнини сега. Имаш ли такви некои стални муштерии што се од почетокот, кога ги познаваш, од кога си почнал да ја работиш оваа работа и да се верни до крај? Имам. И, на пример, со нив комуникацијата, дали они имат приоритети кога ќе се јават да преку ред нешто, ова, она, таква работа? Пошто ја имам таков пример и морам да го поздравам и мојот мајстор, сигурно ќе ме гледа. Има и мора така да биде. Од почеток ти е најверен ти, што Да, да, да. Нема кај да водиш. Затоа знам дека има, оти човечноста е пред се, оти ти нема да, со тебе, веруел у тебе, да, останал со тебе, се тргнал од таму и тоа муштерија што ми е од претходниот сервис, тоа го зборувам, за тоа ти зборувам, не за сега. Сум заминал од таму, сум почнал сам и не избегал од мене, се вратил. Дошол кај мене пак. Едноставно има верба у мене и не ти избегал. Како може тоа, тоа се почнува, матичен си уствари. И книжката му, па книжката има кола, колата има книжка и таму се води. И матичен тука пише сервис, автосервис. Тачно. Само уште картотека немаме да отвориме картотека. Е, добро да ќе биде, какви матичните. Треба да имаш и така да примариус, примарно одделение, да ги прима муштериите. Да, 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 да. Винце, ракиичка, тука кафенце. Зависи кој дел од денот, ако е сабајле, кафенце. Поручек, више фаќа ручек време, може ракиичка нешто, може салатичка. Добар пример ти е, знаеш. Може си го усвоиш. Ам така ништо од работа. Не бива. Ќе биде, ај ќе да направиме сега, може мајсторите да бидат први гости у кафењето. Има ли задоволен муштерија, така, презадоволен и да те часте, на пример, да ти рече, мајсторе, многу ми го направи чејфот, се нафана на работа, што никој не се нафаќа, и после софра, курдисување, тие такви работи. Има, има такви човеци, мада Поретко, а? Или? Не, не за поретко. Избегаваме од такви работи, едноставно. Знаеш, си платил, он сега, шо? Ако му е мерак, не зборувам да го напињаш. Има, да. Оти ние тука таков народ сме, сите си гледаме ка еден на друг, близок народ сме, не сме толку ладни. Не сме ладни, ладни, се знае кај се ладни, таа. Па затоа и тиквешки муабет, да, тиквешки подкаст, тука се лафе за тиквешки работи, убави. Реално, од тиквешкиот народ нема потопол народ. Исто мислење ја го делам. Значи, испаднеме дека се самобендисуеме, ама така е. Не, самобендисувам, вас, кај да отидеш, сегде ќе го кажеш. Така е, така е. Јас по мојот пример знам дека многу колеги што се од браншата музика сакат да бидат, да доминират тука на оваа сцена и многу пати ми имам прашано како да влеземе. Тешко се влева тука, ама ако те засакат, си засегнеш. Влезеш и готово. Сега имаме една јака тема, сигурно. Мен многу ми е интересно, морам да те питам. Ајде. За електричните коли. Какво мислење имаш ти за електричните коли? Дали е тоа мачка у вреќа, дали е мижи татара, виш вик тука, Кавадар се, мижанка вик му Неготино? Не знам как да ти кажам, ја електрична кола гледам ка Играчка? Од една страна играчка, од друга страна ка микробранова печка да си купиш. Зошто ме вреѓаш, јас сакам сега да си купам електрична кола. Со здрави зебови, да ти кажам. Електрична кола може ли да го... Фен. Фен кола може ли да биде? Не зборувам за кола. Така да си играеш, да се возиш по градот над кинав, не. Сега ја да напнам за Германија да одам. Не знам. Иначе, искрено... Убаво е, ама колку убаво, не знаеме, уште е новитет тоа. Уште е новитет што не знаеме за колку време ќе му откажуваат батериите, затоа што батеријата кошта. Па не коштат многу, еве, сите челии да се сменат, на пример, комплет, ја гледав околу 200 до 350 евра. Зависи на помала кола, зборувам за ние што ги продават мини. Е, што е тоа тротинет? Така, ама тоа ти е за градска. Ама чекај, сега прави муабет за кола. За сериозна кола, на пример, е сега за Тесла да правим, да не ги рекламираме сега, се Не, не, никој не рекламираме. А, муабетот е, еве, може Тесла да ни бидат спонзори. Тесла да ни бидат спонзори у подкастот, ве молам, да ни тргне и нас на... И две коли тук да наредиме, да бидеме вакво глад. Муабетот ми е, еве Тесла чази име. И Тесла, на пример, има скапи батерии и се, и па има кварови. Има. И не знам, на пример, еве, лафеа на почетокот дека, еве, сега веќе дојде ерата на електричните автомобили, воа е најјако, воа е вака, воа е онака. И еве, има сега милион видеа кои што се палат на сред возење на Се палат? Тоа е. Струја. Да, ама и кад ќе видиш и бензинските и дизелските мотори, истиот проблем го имат. Ја колку и примери имаш ти кај што се запалила кола или кај што има проблем нешто се деси. Добро, сега се запалила, ама од шо? Па тоа го лафам, еве. У секоја ситуација, од се, од инсталација може да се запале, може да се запале од инсталација, може од ДПФ-от да се запале. Да. Од солинарот. Да. У глобала, треба да викнеме уште некој што е за електричните и да те прашам нешто, еве, јас тебе. Зошто кола што е купена нова и што е носена редовно у сервис овластен, Добро. од таа кола не запале? Така е. Имаш право. Зборуваме за нова електрична кола Тесла и пример од салон и има, сега не дека сега преку една, ама на Не бе, не бе, не. За било која кола, за бензинец или дизел. Да си ја купиш нова од салон. Така. Е, па имаш право за тоа. И си ја купил, еве, да речеме, 2012, 13, 14 година. И, ама си ја одржаваш каш треба, каш ти кажуваат у салонот, на пример. Значи, на толку километри треба да смениш тоа, на толку километри треба тоа, на Ама така и секоја кола една, ако километри треба да смениш дизни, на 250 треба да смениш ДПФ нов. Да. Која се запалила? Нема таква, да. Ами ние го увезиме цело ѓубре од горе, од Германија, од Холандија, од Франција, од сегден, од цела Европа. Цел крш го собраме кај нас, што кај нас за да конкурираш на пазарот, колата мора да има километри. Е, па они сега возат електрични и хибриди. Тоа ти го лафам ја. Дека иде тоа време. Абе, возат и дизели, не мисли дека се само електрични и хибриди. Знам, знам, ама иде време, така ни наметнува светот, дека ја мислам, тоа е мое мислење, не мора да си го земиш за вакво. Добро. Ја мислам дека у иднина ќе не терат со закон да купуваме електрични автомобили. Затоа што мислам дека давачките ќе ги направат да бидат ненормални за ако возиш бензински или дизел мотор, посебно дизел мотор. Не бе. Така мислам. Мислам дека со закон не може никој да те натера. Не, мислам со закон не може да те натера тебе он ти да возиш дизел или мислам да возиш. Не, ти ќе водиш, дали ќе биде исплатливо? Што ако дизелот биде 200 динара у сегашна вредност на пари? Па добро сега. Може да има, ти да немаш есап, а на пример за тука 100 километра со електрична да издвоиш за 300 динара, кој нема да сака да вози така? Абе секој еден ќе сака, ама тоа ти го зборувам, значи те терат на некој начин да. Затоа оваа болна тема и тука ти као професионален оваа тема. Абе, не знам што да ти кажам јас сега за електрична кола, таа и кога би дошла кај нас, што ќе правиме ние? Ние сме механичари, не сме електричари. Има да сменат дискови плочки, Е, кога бе? Амортизери. На 10 години, пример. Да, ама и пример батерии, уствари се е мењање, немаш ништо не правиш. Ама не, што да правиме? Тоа е електричар треба да прави. Што да правиме? Ја, ако дое спона да ја сменам или стабилизатор да сменим или не знам таму плочки и дискови. А плочки и дискови те имат многу поголемо од моторното кочење. Да, не се употребуваат уопште. Ретко се употребуваат плочки. Така е, имаш право. И па кога ќе дојде таа кола за плочки да ја смениш? Ти еве ќе купиш нова и попрво ќе измислат моторно кочење уопшто нема. Абе прво батеријата ја мислам ќе откажат колку плочки ќе се истрошат. Па таа најмногу ќе биде оптеретена во секој случај. Ту јака тема почнаме, ова ќе биде интересно. Екстра тема, тема фабрика. Што мислиш? Кажи ми, кој ти е најскап дефект до сега што си го продавал, што си го поправал, продавал, што зборувам? Ти не продаваш, ти поправаш, да. Кој ти е, дали ти текнува или најскап модел на кола што си го работел и нака добро да се заработи? И ти се сеќаваш и на таква некоја случка? Те ти донесе некое Порше, некое нешто јако, Ламборџини, Ролс Ройс, да. Или не знам, Бугати. Пример, некој Мерцедес, јак, не знам, нешто. Имаш ли вака некоја, кај што делот е ненормално многу скап и да се нафаниш да го одработиш и да имаш добра заработка? Ми имам работено, сега не ми иде на ум нешто кој да имам изработено, ама гледај, реално поскапите возила па и понови се тие и си носат сите го властен сервис. Да. Зборувам сега да имаш некои модели, сега баш денеска го завршиме, имаше еден Джип Компас. Така? 2012 или 13 година. Така. Па за вредноста на джипот што ја има, скап дефект, скап, скап. Што на друга кола водна пумпа, на пример, е водна пумпа мењаме, на друга кола водна пумпа да купиш, па колку и да е најскапа, колку може би, нека биде 100 евра. Така. лафам од колите што се возат кај нас. Е, па тоа е тоа, изгледа редок примерок. Нека биде 100 евра. Кај што не може да се Во водната пумпа беше 1600 евра, бе. 1600 евра, водна. 1600 евра. Да не, вие не ги разбират парите, мајсторе, ти. Абе, ја таман ги разбирам парите, мене ми дојде скапо, бе, тоа, не пали на човек што него кол. Не пробам дали пасира од некоја друга. А не пасира, не бива. Може и требаше да пробаме да накалемиме нешто, ама не се калеме, не бива. 1600 евра водна пумпа, ако оде комплет со серво пумпа, леле, кај мене ми дојде реално многу. Мен, си купиш, пример, некој Peugeot 206, некој за тие пари, реално. У возна состојба. Да, бе, човек. Мора вредноста на джипот е 10 на 11 илјади евра. Тоа. Па добро, а водна пумпа 1600 евра, зашо прави муабет? Па ништо тогаш, тубата одозгора, тревце и нек шиба. Само нек. Шо е тоа така? Многу е. Многу пари. Ама па на крај краева, ако муштеријата сака. Ама нема сака, не че, што ќе прави на джипот? Не бива. Па на крај краева па е неупотреблив. Треба си го чува дома за украс. Па да, сувенирка. Да, да. Има ли, дали си ти од тие мајстори кај што, на пример, ти ја носе и сега и ти вика, сакам да ми смениш тоа и тоа. И ти влеваш, пример, креваш на дизелиците или у каналот, и ти гледаш еден, друг, трет, пет дефект. Дали му кажуваш? Да. Или да, само обавезно се проверува колата, ако е дојдено, на пример, улје филтри, да се мења, обавезно проверка се прави. Така. Нема смисла си ја качил колата, да, ама тоа е се ствар на договор, си договараш и му викаш тоа и тоа и тоа ти е за мењање, ти сакаш да ти сменам се или Да, да, обавезно. Оти јас знам да мајстори кај што она донел колата за улје, за филтри, не може да му правиш ти финансиска конструкција, може и може нема пари човек. Не може јас да го Да кажам ја една ситуација е вака од моите, од другата страна кај муштерија. Ајде. Носам колата на едно друго место и тоа ми е грешка во животот, нема врска. Човекот ми мења многу други работи што не му се кажани да ми ги смене. Боа, уш претходната кола кај имав, нема врска. Брат, ти сменив и тоа, и тоа ти сменив, и воа ти сменив. А ја однесив за... А не ми најави дека тоа треба да ми го смени. Не, не, мора да се јави. Значи, и му викам, добро, окей. Не се случило нешто да изработам, а да не му кажам на муштерија. Да. И еве ти пари, му викам, сам да знаеш, од тука натки ти мене ме немаш, ја еднаш дојде за да видам како работиш, и, а може и тоа му беше и си вика, вие нема да дое, пак дај да го оврш. Сега. И так правите ли? Не, не. Не сум направил сега така, гребота е да го направиш, така. Тоа е срамота. Имаш право. И гребота и срамота. Значи, не знаеш како му е планот, не знаеш како стои човек со пари, има пари, нема пари, може да плате, не може да плате, Да. Не може, јас не може да одлучам у него. Така, ама пак и по колчо возе гледаш дали им пари или нема пари. Реално, вие им пари возе ваква кола. Ние... Што има пари? Па, добро, и на кредит може. Де, бе, брате, половина коли у Кавадарци, не у Кавадарци, у Македонија се е на кредити земено, што ти те кој има Така е, пари? дешо, така е. А имаме пари си да купиме колата, еве ќе собериме. Пос гума не може да смениш, тоа Еве ќе собериме пари, кад ќе дојде за сервисите, ко си купат. Не е лаго. Така ли? Коки и подај се ти нешто се кажа. Ама не, и он треба да се подаде сега, бе, разбираш. Он знае зошто те викне сега во емисијата. Да попуст да направи, вака, да те омекне малку. Абе, дали за твои човеци, еве, кај Коста, че има попуст? Има. Да не си Има и се за Коста пожалил има се. попуст, и нека каже дали не е така. За попуст мисля. Абе, што ти правам ти таква кола вози Ништо, а ти да направиш договор да еднодневно сликање таму у сервисот твоја на слики да се направи. Или манекенки дојдеш таму да сликаш. И ти по толку коли Форд се купува ли? Тоа беше моето прашање. А? Еве, средна класа кола, за по градот, тип за по еднаш месечно да испаднеш од градот. Што би предложил ти вака? Средна класа кола. Да. Исто ми се Секој днев. 2012. Исто ми се фаќа. Што те ложе тебе, што те пада? Абе, шо? Зошто вака кола не купува човек? Не знам, бе, море, се ми е исто мене. Ако мене ме... Чек сега, ти си мајстор. Добро. Не гледаме од мајсторска страна, како возач, еве, ти си пример возач, тај си у ситуација возач. Која ти е тебе најокеј кола, средна класа, економична, да ти е и за градска возња и за меѓуградска? Што би рекол? Е, ваа е таа правата кола, зашто треба. Сега воа да не Не можам ја да одлучам сега за муштерија. Тебе што те пале, не ти? Мене? Да. Не знам што. Еве пример, јас од многу, на пример, што ги пратам вака, што викаш ти на интернет, ваму наму, сите кажуваат дека јапонците се за тие работи, дека не се расипуваат, Да. дека, на пример, издржуваат многу, дека се удобни у возњата. Имат опреми јаки. Абе, јапонци имат опреми јаки, ама некако многу, мене лично, ми е многу сиромашна кола. Добро, да, ете, гледаш. Тоа е тоа. Пластична шал-табла, пластични декорации, се пластика, крца внатре се. Тоа е ти, ама. А германска, сета спие унатре. Подруго е. И германска, германска сега. Не зборуваме за Голф тук сега, зборуваме за нешто повисока класа. Не, не, ние сме, нели, така научени, нашиот менталитет. Швабо, швабо. Швабо, Volkswagen, Golf. Крај. Аха. Golf да биде, бе. Што сакаш ти кола? Golf. 2.0 TDI, Да. Turbo Diesel Injection, ако може DI црвени да бидат. Да, може и тоа. Ако не, ќе ги фарбаме со лак за коса, за нокти. Кој ги има ело фарбано? А не ми кажи, знам. Одам, гледам коли, брату, ваа е, вик, DI црвено, ваа не е фарбано, ваа да знаеш, ела моторот да ти Оригинал е. Значи, сите си ја има таа болка со тие DI. Ако и даваш секогаш треба да биде дадено, нема да има проблем. Е, па тоа го викам. Сега, нели, лафиме дека го имаме собрано цело џубре од Европа. Сега таа кола е извозена, таа кола они ја продават, више треба да се менјат сите големи работи на неа. Така. Ламела поцна за маец. Па добро, тоа колку кошта, 500 евра? Брасти. Например, колите горе му се менја улје на 30.000 километра. Така. Таа кола извозена и истрошена, стигнала тук со 300, 400 илјади километра. Што ми беше мене споредбата? Ни за тие пари што ќе ги дајме и да ја сервисираме таа кола, ни пак не може да купиме нова кола. Тоа ми е муабет. А ќе купиш поквалитетна кола од денешните нови. Затоа што јас сметам дека денешните коли се прават со еко материјали, со еко кожа, со пластика унатре цела крца, нова од салон, а цела крца. Точно, затоа си у право. А еве ја, на пример, 2007 година, нигде ни крца, ни мртка, ништо, сета си стое. Ама многу, многу е проблем што кај нас ќе собериме пари да купиме. Така. Имаме пари, еве да речеме ќе купиме BMW. Добро. Имаш пари, си собрал 700 илјади, 10 илјади евра си собрал. И ќе одиш ќе купиш BMW 2011, 12 година за 10 илјади евра, толку е. Така. Тоа BMW од горе кога стигнало, сигурно стигнало со 300, 400 илјади километра. 300, 400 илјади има секој. Така. Има и со 150 илјади километра. Ама нема да биде 10 илјади евра. Значи, реалноста, кај нас на пазарот, одиш, гледаш тука BMW, 230 илјади километра пише на километражата, или 200 илјади, и се продава BMW-то 11 илјади евра. Добро. Отвори, споредба да си направиш. Отвори на километри од 180 до 200 илјади у Германија, на mobile.de. Така. Иста кола што ја гледаш тука, отвори ја таму да видиш колку пари. Да, ама што сакам да кажам? Тука ако е 11, у Германија е исто 11. Поарно ли е да купиш? Зошто? Каде е еспот? 11 е иста кола у Германија, бе, човек. На 180 илјади. Така, ама тие, пак ќе кажам, дали е пореално да купиш кола на 180 илјади или на 400 илјади? Која е поубава според тебе? Оти имам слушано муабети од општо, дека таа кола што е 180 илјади, тогаш и е редот да и се смене се. А таа да догура до 400 мора да има на 200 илјади сменето се за да догура до 400. Ама не гледај Или така до сега, ама 300 илјади зборувам. Едно е на 180 илјади моторот како работи, друго е на 400 илјади како работи моторот. Ете, па тоа е, па тоа сакам да го слушам, те предизвикувам да ми кажеш. На 400 илјади се знае истрошен мотор. Ама исто ли е човек на 40 години и човек на 80? Не е исто. Еми, Па како ќе направиме споредба? Може ли да се споредува? Не може да се споредува. Имаш право за оваа тема, стварно. Ама од друга страна, мене па што Зошто горе, у Германија, по Европа, кола од, еве бе, на Голф петка тргни. Кај нас Голф петките почнаа по 3,5, по 4 илјади евра да се продава, така? Да. Што ја мислам дека не е исправно тоа. Оти таа кола вреди повише, реално. Абе, како може да вреди кола повише? 2009 година караванот му е последна серија на Голф 5. Добро, да, ама што ми е муабетот? А почната е да се произведува 2003 моделски. Па уште одат, еве, виж. Абе, одат, не е дека не одат. Ама правиме муабет за споредба на цени, така? Да. Отвори ја Голф петка, види, у Германија ги има по 120 илјади, по 130 илјади, по 150 илјади километра. Види колку пари се у Германија. По 6 илјади, по 7 илјади евра. Да, е, па у Германија, 7 илјади евра. Купи ја од Германија 150 илјади километра, плати ја горе 7 илјади евра, направи трошок до тука уште илјадарка да ја донесеш и плати и царина 1500 евра. Па, колку пари е таа кола кај нас? Да, ама ете пак што викаш, не е и закана. Пак, ако е стара, не е и закана. Таа кола е по... Ама, како ќе ја донесеш, бе? Па ќе кажам, еве, еспот да испадне и 10 илјади евра. Можеш ли ти нова кола за 10.000 евро да купиш? Не. Можеш, бе. Која? Лада. Не, бе, но Не, молим те. Как ги вика? Спарк. Шевролет Спарк. Да, да, конзерва за риби. И? Си ја средил сето. Ај, молим те. Ама па нова е. Да, нема рачка, има Абе, гледај сега, има многу кожувче за да потегнеш да ѝ се отвори вратата, ме разбираш. Море, гледај сега, има многу народ што така размислува. Па затоа и се продава. Како сакам нека биде, јас за 10.000 евра ќе купам нова. А, нова, да, немај гајле. Па тоа ми е. Ама и стварно е нова. Види, реално, да купам нова кола, ама да имам 70.000 евра. Да имам 150.000 евра, да купам од 70.000 евра кола. И тоа сакав да те прашам, дали со оде да се купе кола со сите пари или треба да си имаш тргнато настрана за од кога ќе ја купиш таа, пример, половна кола, кога ќе дојдам кај мајстор да он ме крсте, ме разбираш? Па нормално. Нели треба и он да живее? Треба да си оставиш, треба и јас да живеам, нели? Треба и други исплата да земат. Мора. Живеете ви, мајсторите, и тоа е друго. Ние тука обичните смртници што не знаеме сами да смениме ламентот. Не, чекај малку, а ти кога пееш? А? Така е, тука нема. Како одат лепењки? Ни се вика, ни продаваме пувки, што би рекле старите. Држи вода, ова, Коста, нели? Воа чело, од шо е вакво вулкаво? Тама бе, имаш право, не. Секој со својата работа, јас многу ве поштувам, значи тука нема. Вас Господ ви дал дарба за тоа што го работите и го Кој лепе најмногу пари? Кој прави? Кој лепе најмногу пари на свирките? Мајсторе, мајстор. Мајсторите, бе, брат. Па не знам, ќе видиме, ќе ме викне мајсторот, па ќе видам. Чек сега, ја не сум женет, може да дојдеш Точно, дај Боже, амин, еве. Чул те Господ. Од кај да знам? Јас сум Па ќе видиш кој е кој тој. Ситуации Тогаш си кажам кој е Усо, кој е Мусо. Знам, знам, готово, нема мал. Сум имал ситуации, значи сите мајстори се кавалери, сите се џентлмени, сите знаат да испоштуваат, знаат да се културни, знаат да се пргави кога треба и тоа е за почит. Тука нема мал. А такви сме. Човеци сте, човеци сте. Уште тие сликите да ги вратите под зидовите и да биде се регуларно. Не, сликите дефинитивно нема да ги вратиме. Не можам. Ја не знам зошто се запна стварно во Море, тоа е правата мајсторска работилница. И ако ќе влезеш и самиот мирис унатре те тера на тоа да видиш што поглед. Тоа од мал ти е така. А ти ако сакаш мирис да осетиш, осетиш на улје и на нафта у сервисот, што друго мирис? Па тоа за тие мирис, па за кој мирис? Леле, гледа го мајстор. Каков мирис? Жените не мирисат, чути. Така е, така е. Не брчи многу. Ти нервирале ситуацијата, а однесел кај некој друг мајстор и тие друг мајстор а покакал работа скроз и тебе ти иде и ти вика: "Аман мајсторе, ти си последен спас." Се дешава, сигурно се нема, како не. Гледај сега, има. Но да кажеме сега, па се препознае некој. Не. Не, не. Не спомнуваме никој Да, ништо. Не знаеме ни кај кој мајстор бил, ни дали па бил у Пример, бил кај мајстор, ти вика, море, вака и вака и ми ја упропасти колата, ти си ми спасот. Дали се нафаќаш на таа работа или тогаш ти прекипуеш и викаш, оди, крши глава, тука не сакам. Зависи у каква фаза сум. Ама се е до денот. Се е денот. Која нога ќе станеш, дали кафето ти е сварено, кајмак има ли? Абе, ако си расположен, Да, се и да. Ти е до заебанци и нешто, ме разбираш? Може и да се нафанеш. Ама ако ти е скиснато и вака подолго да го погледнеш, може и ништо да не важи. Среќа нека е патот, ај терај. Од кај дојде, од таму. Да си жив и здрав, да. Терај шо. А има ли ситуација кај што негде не таква поургентна, кај што некој немам доволно пари и ти вика, мајсторе, молим те, ако сакаш да ми помогнеш, да ми завршиш работа. Има. Има и на сите сум му завршил. Знам дека сте сите такви и затоа те прашувам. И на сите сум му завршил и ако нема, нема. Голема работа. Господ е голем, гледа и враќа. Да, да, да. Е, те си оде работата напред, си тераш, си работиш, си оде. Свираш, он ќе плати. Е, те, така. Тие сме ние. Тие најлесно ги зимат парите. Кога ќе не видат нас, си викат, вие, гледа го сега облечен до теранија цел црн, сега ќе му кажам. Сега ќе плата за сите. Така е, така е. И па ја ќе ставам крем на рацете, а ти гледај сега. И после ја се бунам. И ја да не се бунам многу. Не, не, се не, лоши. Мајстор, ако нема црни раце, тоа не е мајстор. Ама не ми се така многу си ги измил, нема смисла. Мајстор треба. Кажа право со пастата. Јас ти кажав пред да почне емисијата, да дојдеме двајца со работнички, ќе беше многу пошмекерски. Ја ти реков да одам да земам два комбинезони, ти ми рече не бе. Значи, втора сезона со мајсторот снимаме у работнички тек на тек. Важи. Мрсни раци тука 13-ката у раката. А може и у сервисот да снимаме. Знаеш дека таа добра идеја ти? Може и у сервисот. Канал имаш? Немам канал, ама на дизалици. На едниот на едната страна, другиот на другата страна. Две дизалици, имам лежалка, ќе дигнеме една кола под лежалка, се клониш. Јако, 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 јако. Шема ќе направиме, ќе осветлиме ваму, онаму. Сервис не е голем, 300 и кусур квадрата е. Ле, ле. Може оро да играеме унатре. А нешто што А иначе стварно, кај идеја може да го направиме сервис. Па, секој ќе биде тоа. Идејата за сервисот секој. Добро, да што. Здравје, втора сезона, втора сезона, ваа сега да. Да помине одморите, да поминат нам јуни, јули, после октомври. Најубаво е, на куси ракавчиња, се работе, нема проблем. Пријатно да биде. Да, да не биде сега. Да не биде ладно, иначе кај му сервис, знаеш, хотел промаја. Ле, ле. Е, па тоа. А летно време, па знаеш што е? Многу убаво. А, топличко. Надвор е 40, унатре 65. Ле, ле, ја викам се каже околу 20 пријатно е. Фурна, брат, фурна. Е, па тоа е, па тоа е цената што ја плаќаш, за тоа кога ќе дое некој вој што вол пари, ела и ти те денеска мрзни цел ден тука или нек те пече сонцето, нек те горе. Не мора цел ден, еден сат нек постое. Студот има коските да му ги рацепат, така партал да му ги направи. Али Мајсторе, мене беше многу пријатно. Дали нешто што сакаше да те питам, а ја не те питав, а ти сакаш да кажеш? Не, бе, се беше таман. Ти ако имаш уште некое прашање, вака, ја после приватно нешто за колото. Нема проблем, може и ремонт да направиме. А, нем потреба, не ми прави малер сега, с крај да е. Мене беше многу пријатно, уште еднаш фала ти што дојде да ми бидеш гостин и се надевам дека и втора сезона ќе снимеме у граш, така што рекоме. Нема проблем. Ти посакувам се најдобро понатаму, да бидеш поуспешен у твојата работа, да има многу напредија, да се отворе огромен, уш поогромен од тие 300 квадрати, да бидат 1200 хала. Не, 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 не. Оти? Ами да имаш, да има човеци тебе да ти работат. Нема, нема човеци за работа, нема. Ќе има, ќе има, ајде, мора така да мислиме. Треба да увезиме од Непал. Ако треба и ќе увезиме, ако треба и од Нов Зеланд ќе донесеме човеци само да биде работата. У суштина тоа е тоа, фала ти многу и да се видиме пак. Нема проблем, фала и на вас на поканата. Мислам дека беше кај што треба. Екстра. Добро. Да одјаваме емисијата и да се прибираме. Тоа беше нашиот Тиквешки подкаст или Тиквешки муабет. Да го поздравиме уште еднаш нашиот прв спонзор, Аптеки Елпидо. И сакам да ни стиснете сите лајк, да се претплатите на нашиот YouTube канал и да не поддржите на платформите Facebook, Instagram и TikTok. Ова се Тиквешки муабети и фала ви на гледаноста. Поздрав.